Благодарам. Моето процедурално е насочено кон претседателот на Законодавно-правната комисија за погрешна примена, односно неприменување на членот 85 ставот 1. Претседателот на собранието се грижи говорникот да не биде прекинуван или со друга постапка да не биде ограничуван во слободата на говорот. Апелирам по завршување на ова да ги побарате снимките, ако треба јас ќе ви ги обезбедам, да погледнете како изгледа вашето опоменување за преостанатото време. Како претседател на комисијата, доколку се грижите за времето и немаме соодветен часовник, можете да кажете имате минута, имате две. Погледнете како изгледаше вашето обраќање. Вратете ја снимката и ќе видите дека грубо го прекинавте пратеникот Велјановски и јавно, пред целата јавност, барам да му се извините за зборовите „Вие не сте на пресконференција“, со што го пониживте и него и цел пратенички состав и ја пониживте работата на Законодавно-правната комисија. На пратеник кој што ги претставува претставниците, кој што ги претставува народот, кој што зборува од ова место единствено како пратеник, да му се обратите дека е на пресконференција или дека е во некое друго својство, во момент кога има збор и трае неговото право на збор, е најгрубо прекршување на членот 85 став 1 и прекршување на членот 90 со кое што се навредува достоинството на собранието. Уште еднаш ќе побарам, кога опоменувате за време, тоа да го користите само со истакнување на минути или секунди преостанати во говорот, а за „не сте на пресконференција“ должите извинување. Тоа е моето процедурално.